Но за жал, некогаш почитуван господин Милчин, на моменти она што го кажува тој лудак Глен Бек за Сорос, дека Сорос е организација која што главна прикриена цел е всушност менување на влади, со која што таа не се согласува. Некогаш за жал и една таква, ја би рекол, една таква будала, како што е Глен Бек, дури неговите луди стави почнуваат да добиваат на некоја логика во Македонија. Што е многу жално. Вие, господин Милчин, два пати имате покренато иницијативи за менување на ВМРовски влади. Тоа беше едната доста е. Ова е втората со ГЕМ, кога што кружите по Македонија кажувате дека Груевски треба да се бутне по секоја цена. Ај, сега вака, господин Ивановски, прво, доста е.